Ене ти го, вика, на Анче татко и, вика, прличко. Земи тоникум. Разбираш? Му забранува да пие, вика. Земи, вика, тоникум, седни у чамецов мој, едно весло има, допливај него, врзи се за него и потражи му црница. Па викам, нема да ми даде. У замена. Вика, ќе те прашувам нешто. А, добро. Компензација. Е, ја, така, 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 се врза до него. Ево, вика, добро бе, прличко, вика, ме знаеш, а не? Не. Си дошол на риба? Да, ама со раце сум, вика. Е, добро де, рече, ќе ти дадам црви, а ти имаш нешто да ми даеш? Е, имам нешто да ти дадам. И го вадам тоником, бе. Е, голем друдар си. И пола кутија ми даде. Е, фаќавме што фаќавме. Добро, е, ама, компензација. Вечерта имало роден ден на Игор. И се припремаат децата приредба. Приредба да прават. А Анче, Бог да ја прости, како се вика, риба треба да донесеме ние, за да може да се испржи риба, мезе и ракија да се пие вечерта за возрасните. Роден ден, да. За роден ден. Се враќаме ние, разбираш, како се вика, со, да речеме, 13 рипчиња. Нема. Нема. Она гледа и вика, кој ќе ме видат 20 чамци, вика, и со толку малку риба, косава ми се дига. И му вика на татко, на татко, и вика, дај ми, вика, трската, од брег тука седе. Фрлање, разбираш како се вика, ба. Фрлање, ба, ба, за пола сат, жената направи риби, ние се тепавме цел ден, цело сабајле. Па, имаш шише ромаје било. Да, бе, не биде на работа, бе. Да, многу добар риболовец беше Анче.